И Volkswagen се подготвува во други земји да ги пласира своите автомобили развивани и произведувани во Кина. Одлуката сѐ уште не е донесена, иако на Блискиот Исток веќе е започната продажбата на некои бензински модели. Најинтересни сепак се електричните, бидејќи трошоците за развој таму се за половина пониски отколку во Германија. Според групата, стекнатите искуства и технолошки решенија ќе ги направат нив поконкурентни на глобално ниво, дури и во однос на кинеските производители. Главна дестинација се очекува да бидат земјите од Југоисточна и Централна Азија, но не и Европа, заради разликите во електричните архитектури и софтверот. Volkswagen во својот развоен центар во кинескиот град Хефеј има инвестирано 2,5 милијарди евра и планира до 2030-та да представи 30 нови електрични модели.